Под мотото „Дали имате љубов за давање?“, денеска во Македонија беше одбележан 1 јуни, Меѓународниот ден на децата. Невладините организации кои се занимаваат со правата на најмалите тврдат дека Македонија е многу далеку од почитување на нивните права. Најалармантна е ситуацијата со децата Роми, кои се соочуваат и со немање на адекватно образование. Се ближи крајот на учебната година, но многу деца, пред се од ромската етничка група, нема да се радуваат на училишниот час, зашто не се сите деца вклучени во образование и уште помалку пак вклучени во воспитно-образовниот процес во предучилишно образование. Владата да се ангажира повеќе за отварање на нови капацитети за предучилишно образование, за да нема долги листи на чекање. Од УНИЦЕФ нагласуваат дека посвојувањето на деца кои останале без родители е едно од најдобрите можни решенија за нив. Just to finally say that foster care is Во домот за деца во Битола има 65 деца, односно новороденчиња и деца под 3-годишна возраст кои чекаат да бидат посвоени од згрижувачки семејства. Дека листата на посвоители е многу голема, додека листата на деца кои што се во оптек за посвојување е многу мала. Ќе ве излажам ако ви кажам сега во моментов. Инаку Царовска рече дека не располага со точни податоци за деца кои не се згрижени, бидејќи, како што вели, бројот постојано се менува.